I'm really happy to be here. Огромно чест и задоволство ми е да сум денеска тука во Велес, заедно со министрот за локална самоуправа, заедно со градоначалникот на Велес, деканката на факултетот, да ја посетиме најновата лабораторија која што возможува истражувачка дејност во секторот на прехранбената индустрија во регионот, Вардарскиот регион. Оно што имавме можност да го видиме пред малку е лабораторијата која што беше финансирана од страна на Министерството за локална самоуправа и швајцарската амбасада во Скопје, преку проектот за рамномерен регионален развој. Беше задоволство да се види опремата и лабораторијата, бидејќи тука на вистина студентите ќе можат од прва рака на конкретни примери да учат и да го напредуваат своето познавање и знаење. Оно што е уште поважно и како идеја веќе беше дискутирано е дека е всушност и приватниот сектор ќе биде дел од целиот овој проект. Имено опремата и лабораторијата може да се користи од приватниот сектор кој што е во прехранбената индустрија во регионов за истражувачки дејности, за иновации на производи и така натаму. Ова е еден вид на јавно приватно партнерство, нешто што ние секогаш го поттикнуваме и поддржуваме. Оно што можеме денеска да го посведочиме, навистина е одлично партнерство помеѓу факултетот, приватниот сектор и јавниот сектор, значи нешто што на вистина е одличен пример како треба во иднини да се соработува. Искрено се надевам дека овој проект нема да подобри само состојбата на студентите кои учат тука, туку на вистина ќе им помогне на приватниот сектор во регионот, како и ќе ја унапреди добро состојбата на сите граѓани во Вардарскиот регион. Чест ми е денеска што заедно со швајцарската амбасадорка, градоначалникот на Велес и директорот на Вардарскиот плански регион сме тука присутни формално да е ставиме во функција овој центар, прехранбено технолошки центар кој што ќе му служи на приватниот сектор, но и на образованието. Правиме спој помеѓу образованието и предприемништвото и практично ги оспособуваме студентите со практична настава, она што му е неопходно кога ќе одат да работат во приватниот сектор, практично готови кадри ќе произведува овој факултет. Оваа лабораторија може да ја користат нешто над 260 студенти да работат уште сега за приватниот сектор. Оние фирми кои што имаат собствени лаборатории може да добијат готов кадар. Оние кои што немаат собствени лаборатории може да ги користат услугите. Во прво време тоа се бесплатни услуги и на бизнис секторот во овај Вардарски регион, а потоа за самоодржливост на проектот се разбира дека ќе ги наплаќаат услугите на малите и средни предпријатија. Добро е што го поддржуваме овај сектор, предприемништвото, малите и средни предпријатија во цел Вардарски регион и што ќе имаат бенефит фирмите, ќе ја подобриме и конкурентноста на овај регион, но и подобар пласман на производите кои што ги нудат фирмите од Вардарскиот регион. Со нешто над 2 милиони денари учествуваше швајцарската амбасада преку Министерството за локална самоуправа и ние сме задоволни што Швајцарија и заедно со амбасадорката во овој мој мандат од нешто повеќе година и пол навистина промовиравме многу проекти од образование, од екологија, од туризам и навистина Швајцарија е еден голем донатор и пријател на нашата држава. Мене ми преостанува во двојно својство како председател на Советот за развој на Вардарски плански регион, кој е носител на овој проект и како градоначалник на Општина Велес, каде што е лоциран факултетот и е направена оваа лабораторија. Искрено да се заблагодарам за огромната поддршка на Швајцарија преку Швајцарската агенција за развој и соработка и на Министерството за локална самоуправа за поддршката да се реализира овој проект. Посебно се заблагодарувам на амбасадорката и за поддршката за многу други проекти кои имавме можност досега да ги реализираме со нивна поддршка, со што го подобруваме квалитетот на живење на граѓанките и на граѓаните на Општина Велес. Како што рече господјата амбасадорка, овој проект е исклучително важен, затоа што представува тројно партнерство помеѓу јавниот сектор, високообразовната институција и приватниот сектор. Од една страна, студентите, постдипломците, докторантите, магистрантите ќе можат тука да прават истражувања, да напредуваат во својата научна кариера, а од друга страна ќе можат да прават анализи за приватниот сектор, кој пак благодарение на оваа лабораторија ќе може да добие поквалитетни, поевтини услуги, со што ќе стане поконкурентен на пазарот, а за сметка на тоа граѓаните, граѓанките ќе добијат поевтини услуги, односно производи кои се од делот на прехранбената индустрија.
Уште еднаш благодарам многу и посакувам и во иднина да имаме прилика да се собираме за вакви убави поводи. Би сакала на почеток да се заблагодарам на Швајцарската агенција за развој и лично на амбасадорката, на министерот за локална самоуправа, градоначалникот, исто така Центарот за развој на Вајдарски плански регион за реализација на овој проект. На почетокот би сакала да кажам дека проектот представува, односно формирањето на Прехранбено-технолошкиот центар на Технолошко-техничкиот факултет од Белес, представува нова понуда за компаниите од прехранбениот сектор за развој на нови иновативни производи, меѓутоа и за подобрување на постоечките производи и технологиите. Во рамките на проектот беше набавена нова софистицирана лабораторија со која што се овозможи до комплетирање на лабораториската структура на нашиот факултет, со кој што центарот ќе одговори на потребите на прехранбениот сектор при процесот на креирање на иновативни производи, но исто така и подобрување или на постоечките. Од големо значење е формирањето за нашиот факултет и прехранбено-технолошкиот центар, бидејќи услугите на центарот и лабораториската опрема ќе биде користена од страна на сите актуелни, меѓутоа и на дипломираните студенти на трите циклуси академски студии на нашиот факултет, пред се за одржување на практичната настава за студентите на првиот и вториот циклус, а додека за дипломираните студенти нели лабораторијата ќе биде користена во научно-истражувачки цели, исто така за стручно усовршување и продлабочување на нивните знаења со можност за развивање на иновативниот и предприемачкиот дух и започнување на собствени бизниси. Во работата на центарот со стручна помош на компаниите и експертиза ќе биде вклучен и мултидисциплинарниот тим на факултетот, кој што е стручно и професионално ориентиран во две области, а тоа се прехранбената технологија и биотехнологија и нутриционизмот. Во споставувањето на ваков центар ќе овозможи нова понуда на производи кои што се со специфични нутритивни и функционални карактеристики, кои што се нови на пазарот и кои што на компаниите од овој регион ќе им овозможат поголема конкурентност на домашниот и иностранскиот пазар, а истовремено ќе се одговори на барањата на современите потрошувачи и на современите трендови за исхрана кои што се актуелни. Сум посебно горд и среќен што успеавме навистина за брзо време да го реализираме овој проект, од кој покрај студентите голем бенефит имаат компаниите во овој регион. Особено тоа е важно за фирмите во прехранбениот сектор и особено во овој пост-ковид период во кој ќе треба да почнеме да зборуваме за реален раст, а не само за преживување. А растот реален е возможен само преку иновација и понуда на нови производи, со кој што ќе се задоволат и вкусовите на новата генерација на потрошувачи од една страна, и тоа сето ќе допринесе за зајакнување на конкурентската позиција на фирмите од овој регион, не само на домашниот пазар, туку и на пазарите во регионот, на пазарите во Европска унија и пошироко. Ја користам оваа прилика да упатам јавна благодарност до сите учесници на форумите, како и до градоначалниците од регионот, кои низ исклучително транспарентен, демократски и партиципативен процес го избраа токму овој проект да се реализира како иновативен проект во овој регион во изминатата година. Дополнително, упатувам голема благодарност до донаторите, Швајцарската агенција за развој и соработка, како и Министерство за локална самоуправа, и до проектниот тим на проектот за одржлив инклузивен рамномерен регионален развој, како и до академскиот кадар на Техничко-технолошкиот факултет во Велес, кој што во сите фази од имплементацијата на проектот ни помогнаа за негова успешна реализација. Се надевам, верувам и посакувам и во иднина да реализираме голем број иновативни проекти сите заедно, кои што дополнително ќе зајакнат регионалната конкурентност на овој регион по сите основи. И преку подобрување на квалитетот на живот на граѓаните, но и преку привлекување на нови инвестиции, како и туристи. Во рамките на еден јавен повик од Центарот за развој на Вардарскиот регион, компанијата Мерана аплицираше за развој на нов иновативен производ и беше позитивно одговорено на оваа апликација. Во рамките на овој проект, компанијата Мерана ќе развива нов иновативен производ, тоа е фил крем за круасани со низок активитет на вода. Во однос на услугите кои ќе ги користи, во рамките на проектот, тоа се користење на самите услуги на
лабораторијата, користење на стручна помош од тимот на факултетот, со што ќе се изврши самата самиот производ ќе биде нели беспрекорно направен.